Ова е Rap Skillz Македонија. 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 Ајде да чуеме. Yeah. Тука сме во Велес, Rap Skillz Македонија 2016. Трето натпреварување. Правилата се многу едноставни. Двајца натпреварувачи, три рунди и тројца судии позади мене. А тие се, ќе почнеме од овде. Киндер од Дивизија. Солјо а.к.а. Кроник, Дивизија. И Пикси, Авторизација. Имаме двајца натпреварувачи повторно од Скопје, така да натпреварувачот од моја лева страна, пристапи, претстави се. Морд, Скопје, Бутел. Натпреварувачот од десно, пристапи, претстави се. Хајпер. Тоа е тоа. Спремни да започнеме? Спремни. Сака некој прв да пуца или ќе фрламе паричка? Паричка. Паричка? Петка или глава? Петка. Нема поубаво од паричка. Книжна падник. Кој ќе иде прв, ти или он? Може. Кога те добив тебе за противник, го сватив како неправда и дека после бетлов ќе имам судска покана пред врата. Судска покана, зашто ќе пријават насилство против инвалид. Зборам неправда, зашто кога играм фудбал со истиов лик, инвалид. После ова ќе не кажеш во минато да те било кој навраќа. Проститутка со тебе има само разговор и го наплаќа. Редрам рапер, кој ти е курдејер, кој ти е филмот, во соба имаш уште нокчер или леген. Те боли кога гледа секс на жена ти со други, да се ебе толку многу јако и да ти вика гледај и учи. Во еден момент решив, мали, да би бил ферски бетлов да си исечам јазик. Колку си ружен, против твоите крени судска постапка. Да беше ова работно место, уште од прв ден имаш оставка. Дечково наводно кога е под стрес, бара ризла. Во рапов е болен Морд, но боледува од парализа. Не би победил ни да е мајка му судија, а да е мајка му судија ќе беше алкохол, курви и ја. Првата рунда од ова порно го изгледавме. Морд во превод е смрт. Да беше он смртта, сите ќе избегавме. Тоа е тоа, Морд. Чим мајка ми е курва, дојди да ја ебеш, пробај, брат. Само пази кога ќе поминуваш у Бутел кај гробиштата, жив да не те закопаат. Иначе здраво, Емир, брате, тоест Хајпер. Хајпер! Хајпер. Сите знаеме дека прекарот ти е добиен пошто си многу хајперактив. Значи, цел живот ми копа гроб зад грб Хајпер бедот. Па еве дојде денот, каде он ќе влезе во него и биде буквално андерграунд, а душата хајпер. Чао. Кога формираа клан со Блек, снимаа сешн трака. Која е логиката да се викаш гласот на улицата, а прв сешн на зграда? После у неа сам кажа. После у неа сам кажа, Божем, не му требало него настап, бина и подем. Таков карактер имал голем. Па кажи ми што кур бараш овде? И после таа лага снима трака Антифейк. Каков ѕвере. У траката ги диса само себе. Али дисот ипак беше за пироман ставен. Па битно контрадис доби златен и реши стриктно да оди правец да направи итно добри барем промени во својот живот лош и јаден. И он си го смени никот од Торбик во Хајпер. И висел ко хроник на тетратка, али џабе. Сега кон пораз и небо на Пикси знаеш, а од заслуга можеш да добиеш само на око од киндер јајце. Аплауз за првата на прва рунда. Ајде, ајде, ајде. Хајпер, може? Идеме. Морд го превртуваме и добиваме тром. Разгром. Толку си глуп што сам целиш кон дно. Не те разбираат ко да си патор паја. Да би крела публика ко ексер, би бил бајат. Да ставиме рейтинг на твојот рап, значи иде ниво под ниво. Види се каков си, мајка ти за тебе вика било што било. Ти и целата твоја екипа од моите текстови мокри сте, флоуто му е како брадата, значи трчи, трчи, сопни се. А сега искрено, кои му се најдобрите две траки? Заборавив, немаше ни толку, зарем не сватив. Да бил куче, ќе го викаа Леси. После биткава ќе викаат: „Леси, гдje си?“ Имав friend request од неговата женска. Фино. Ама те молам, пренеси, муслиман сум, не јадам свинско. После, со Тупак имаш нешто заедничко на врвно. После ова ќе биде новиот Тупак само затоа што ќе си мртов. Лазар спомна, фатил дно, но брат, еве ти го советот. Нормално, за се има прв пат, но гутна човекот. Одма да ти кажам, брат, да ти лупнам контра, ако јас сум тром, ти си шолја, пошто секад те серам, а сеа те мочам. Иначе, за него имаме три вида пис. Сите знаеме дека има ваков пис. За него има ваков пис, мачко пис и пошто ја бев куче, те фатив. Rest in peace. А лани, пазете, искрена прича сеа. Му шитнав маица една, не знам шо и направил, ја себо ми бараше пари до пред месец дена. На кур ми се качи, па му вратив, нека има. Ти дадов дел, сеа фер е, нели? Добро, не плачи, еве ти уште 50 земи. Клета кинта, сеа повеќе пари од што треба има. И џабе пак, не парира. А пред да те скинам карта за мој следен бетл, трет блокнати. Немаш екипа пер, цел блокнати. Сите твои замисли сеа се блокнати. Ко рокаш у парт на настап остана блокнати. Среќа добро те проучив на фејс, не ме блокнати. Земи, облажи се пер, блокнати. Нацртај уште едно и удави се, блокнати. Чекај! Гледа за овде колку пари! Гледа за овде колку пари потрошив, скоро стотче. Па немој да се чудиш од горе и лутиш што после ќе дојдам дури ко он текст. Значи празен на твој погреб. А у траките толку празен простор, сине, што YouTube автоматски прави скип дел. А од твоја возња и пратење на бит може само да го прати на Твитер. Не ми се верува, е, губи глас и здив пред крај на стих, предолг пустина. И сватив дека кога снима у студио има повеќе застој од протести на шарена револуција. Тоа е тоа, браво, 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 браво. Трета рунда, идеме. Дома мама те кара дека надвор си антихрист, Петар. Ти си ендемскиот вид кој вика: „Те поздрави овој од полусантиметар.“ Морт. Чек, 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 чек. Ајде, брат, ајде сега. За да се гледаш пред огледало, ти треба храброст. Го гледаат татко ти, те гледаат тебе и му викаат лудост, младост. Ајде, ајде. Аплауз, аплауз, ајде, ајде. Морт. Трета рунда, па сум се поблиску до врвот. Сите од ништо сме дошле нешто, него го донесе штркот. Да ти ебам фацичето грдо, да сум ко тебе, не дај Боже, с краја да е, да чукнам у дрво. А у школа ми кажа дека дужел пари на Трим, овој оној, неам збор. А и чув муавети дека си почнал да идеш во сенатор. Е, со вакво стање последно што видел пичка, видел у огледало. Не знам, брат, ти можеш да победиш само Морт ако умре. Нека се порадува за момент, само глумев. А секој што вика дека копирам рандом, јантар, веб, крек, нека пуши кур! На Емир, он е педер. Иначе добар е, колку толку. Има деливери, течна рима, плива ко речна риба. Али не од што е добар, плива од што е измочен поише од дрвцето у градски парк до Сепариња. Толку. Браво, браво. Аплауз, аплауз. Видиме сега судиите што имаат. треба да кажам. Значи, двајцата натпреварувачи ми остави многу материјал, што може да се размислува, тесна борба, многу ме раса моменто на панчлајнове, на секоја втора линија, беше феноменално. Првата рунда га давам на Хајпер, другите две на Морт, многу, значи, извади блок чоколадо, друг блок му извади, значи, мислам дека беше јасно кој беше победникот на самата битка и публиката, мислам, оти може да се договоре оти тоа е тоа. Резултат 1-2 за Морт. Значи вака, генерално, и двајцата ми се фаворити, како да кажам. Нијанси одлучуваат, супер панчлајнови, супер испорака на тексти на версови. Првата рунда ја давам за Хајп. Хајп беше човекот, да. Посамоуверено, попрецизни текстови, додека од другата страна беше малце полабилно. Другите две рунди, другите две рунди идат за Морт. Едната рунда причина заради тоа што пресудувачки беа на некој начин реквизитите, чоколадата со блокчето. И третата рунда, нели, како што сите видеме, Хајп се малце збуни, практично немаше трета рунда, две страни немаше, фактички иде службена победа за Морт. Тоа е тоа. Значи така, сега првата рунда да не должим многу, не ќе да должим многу. Првата рунда му го давам на Хајперот, ми беше поприроден, поинтересни панчови имаше. Првата рунда дефинитивно ода за него. Втората рунда не дискутирам, Морт накупи со ситуации чо га извади со блоковте, со се тие работи. Очекувах третата рунда да биде поинтересна и малку се разочарах што Хајпер падна, ама дешава се. Човеци сме, нели, сите, и затоа од мене оде 2-1 за Морт. Се враќаме со конечниот резултат од третото натпреварување и може да кажам дека судиите со резултат од 3-0 го прогласија за победник Морт. Аплауз уште еднашка за натпреварувачите. Бегај, бе, бегај. Што ти на транследи, останете така. Ова е Рап Скилс Македонија. Ова е Рап Скилс Македонија. Ова е Рап Скилс Македонија. Ова е Рап Скилс Македонија.